Да, продолжуваме со предвидените содржини за овој дел од утрински брифинг, а во овој дел од утрински брифинг го вклучуваме и нашиот прв соговорник за денеска. А еве за што станува збор. Од април годинава Црвениот крст на град Скопје ќе започне да го спроведува проектот Итно копче, со кој на почетокот ќе бидат опатени 60 повозрасни лица. Станува збор за уред, аларм, кои секогаш ќе го носат со себе и доколку се најдат во ситуација во која имаат потреба од итност со притискање на копчето, ќе алармираат посебен тим кој веднаш ќе излезе на терен и ќе дојде на помош. Услугата Итно копче е во рамки на проектот Развој на деловни услуги за интегрирана грижа и поддршка во Црвениот крст и ќе представува 24-часовна услуга 7 дена во неделата. За каква услуга всушност станува збор, разговараме со Ивона Ѓоргиева, психолог во сервисот Итно копче. Ивона, добро утро. Добро утро, ви благодарам на поканата. Генерално, за каква услуга и за каков уред станува збор? Вие споменавте веќе многу добро и многу едноставно ја објаснивте услугата, впрочем и тоа е целта во нели со овој повик да ја доближиме оваа услуга до граѓаните. Станува збор за услуга која ќе биде нова во регионот, меѓутоа во Швајцарија и во дел од европските земји веќе и така како се спроведува по долги години. Затоа го имаме искуството од нели меѓународен тим кој тука ја доближува оваа услуга и ги обучува нашите тимови кои понатаму ќе работат на терен. Токму така се работи за услуга која целта е или да на некој начин обезбеди сигурност на постарите лица на 65 години во нивните домови. Со тоа што секогаш кога ќе се најдат во состојба на итност, можат да се јават во нели тимот на Црвен крст кој ќе функционира 24 часа 7 дена во неделата. Тука имаме обучени лица кои ќе доаѓаат на терен каде што ќе прават проценка во таа ситуација што е најсоодветното да се направи, а исто така би бил вклучен и транспорт доколку е тоа потребно и нужно во самата ситуација. Па токму на оваа тема, бидејќи го спомнавте и тимот, нашиот тим веќе се подготвува, поминува низ сериозни обуки кои нели преку кои добиваат знаење за понатамошната работа, но исто така новост што е важно да слушнат граѓаните е дека во моментот се отворени и нови работни позиции за работа во овој сервис Итно копче, потребни се возачи, животоспасувачи, телефонски оператори, како и психолози и социјални работници кои би биле дел од овој тим. Граѓаните ќе можат повеќе информации за тоа да добијат на Facebook и интернет веб страницата на Црвениот крст на град Скопје и Црвениот крст на Република Македонија. Така, за тимот ќе се осврнеме малку подоцна во разговорот, а сега ќе преминеме на низа неколку други прашања. Во информацијата се вели дека со оваа услуга ќе бидат опфатени постарите лица. Која популација ќе биде опфатена со овој сервис? Имате ли поставено старосни граници, да речеме, од која до која година би можеле да ја користат оваа услуга? Така, секако се работи за лица над 65 години. Предност ќе имаат лицата кои живеат сами, нели како и постои поголем ризик да не ги примете некој доколку нешто им се случи во домот. Во оваа фаза, фазата на пилотирање, ќе бидат вклучени 60 лица над 65 години, но таа ќе се имплементира на веќе постоечки корисници на услугата помош и нега во домот во рамките на Црвениот крст. Така. Е, сега, бидејќи спомнавте на почетокот од разговорот дека овој проект веќе, ако не се лажам или ако добро е слушно, веќе се спроведува во Швајцарија. Имате ли изработено некаква анкета за интересот на нашите граѓани? Ние сме во постојан контакт или и комуникација со корисниците со кои веќе долги години работиме, така што дел од нив веќе се запознаени дека вакво нешто постои, секако дека интересот е се поголем. Така да добиваме секако информации и од колегите кои работат на терен, но исто така и од постарите лица кои ги следиме и на кои им даваме евалуации со години веќе во однос на услугите кои Црвениот крст ги пружа, и дефинитивно една ваква нели програма и еден ваков сервис е многу потребен во нашето општество. Ивона, како изгледа уредот преку кој се активира алармот за идна помош? Значи, алам уредот представува привезок всушност за носење. Тој може да биде во форма на раквица или ланча, и двете опции би биле за располагање на корисникот.
и исто така се постои кутија за апарат за комуникација. И сега тој многу едноставно би се активирал. Неговото активирање е со притискање на копче, кое испраќа звучен сигнал до контакт центарот на Црвениот крст, пак добива или информација за потребата од користење на услугата на конкретен корисник. Така што ова притискање на копчето, корисникот директно би го поврзал со екипата која работи 24 часа и која е обучена да детектира или потреба и да пружи помош во ваква ситуација. Оно што е важно корисниците да го знаат е дека уредот ќе треба постојано да го носат со нив, нели оној во форма на наракница или ланче, за да можат нели во било која ситуација да се најдат, да можат лесно и брзо да го пристигнат. Е, сега поврзано со овој одговор, дали станува збор за GPS уред, кој што ќе ја покажува локацијата на која во моментот се наоѓа корисникот или ќе биде врзан само за конкретна адреса на живење? Така, значи, за ова имаме обучен тим кој ќе ги доближи техничките спецификации на уредите, а исто така беше ангажиран и експертски тим кој создаде современ нов софтвер, кој ќе функционира според современите технологии. Така што ќе да не ги буниме сега гледачите, она што е најважно е нели тие да знаат дека на многу едноставен начин ќе функционира само со притискање на едноставно купче, а тимот детално ќе даде и обука на старите лица во нивниот дом како да го негуваат, да го чуваат и што е она што е важно да го прават доколку се соочат со некоја ситуација што не им е јасна. Исто така Црвениот крст се грижи за сервисирање нели на овие уреди. Кога ќе биде вклучен алармот, овој систем до вас ќе испрати низа информации. За какви информации станува збор? Дали само за идентитетот на лицето и адресата на живење или можеби и други информации ќе испреке до вас? Овој уред ќе испрати повик до централата. Меѓутоа, бидејќи во самиот софтвер, како што ви реков, ќе бидат внесувани и предходни информации кои се важни да ги имаат тимовите. Така да ние во нашите датабази секако би имале и податоци за состојбата на лицето понатаму или некои контакти од близките членови на семејството. Така што овој уред секако дека ќе испрати голем дел на информации кои се необходни за брзо стигнување на тимот на терен. Од колку лица ќе биде составен тимот и какви, од кои области ќе бидат тие, односно, станува збор за медицински лица или може би само обучен стручен кадар кој што ќе излегува на терен? Да, значи, тоа ќе биде обучен кадар кој поминува со одветни обуки според програми за живото спасување. Бидејќи тука зборуваме за администрирање на прва помош, не зборуваме за нели конкретно медицински услуги. Секако покрај лица кои ќе се бават со животот спасување, ќе во тимот е вклучен и возач, понатаму потребни се телефонски оператори кои ќе работат во три смени, кои ќе ги примаат нели редовно овие повици. Исто така во самиот проект е предвиден и психолог и социјален работник, бидејќи како што ви спомнав, во самиот проект е предвидени и средби во семејствата нели испроведување на соодветни протенки. Со оглед дека најавувате дека ќе работите 24/7 за овие потреби, бидејќи за почеток почнувате со 60 на лица, колку тимови ќе бидат формирани? Тимовите кои ќе се формираат, секако дека ќе бидат формирани според потребите. Затоа и велиме дека ќе биде нели работата ќе биде организирана во три смени каде што нели покрај оператори мобилни имаме возач, имаме вклучено координатор кој е запознан со работата, понатаму имаме тим лидер вклучен кој ја следи мониторира работата на останатите членови, така што во секој момент нели овие 60 лица ќе има кој нели на тоа да одговори и секако дека таа апдека ќе се одесува на бројот на корисници. Ние сепак нели се работи за итен сервис, 60 лица е навистина мала бројка со која се започнува, токму нели со цел правилно да го пилотираме и тестираме уредот и нели да можеме да одговориме на потребите на граѓаните. Во какви ситуации, да појаснеме, корисниците на овој уред треба да го притиснат црвеното копче или алармот? Дали станува збор само за живота загрозувачка состојба или и во други ситуации? Така, ние велиме, значи тоа е состојба која е доволно сериозна и за која е потребна итност во постапувањето. И тоа се ситуации во кои лицето само не може да си помогне. Така, например, ова би вклучувало давање на прва помош и поддршка
доколку, например, се сомнева на повреда на скршеници и на екстремитети. Понатаму знаеме дека лицата над 65 години може, зависно или од состојбите од кои страдаат, може да бидат во ризик од падови. Па и во самото искуство што го имаме и во другите сервиси за помош и нега во домот, сме увиделе дека многу често може да се случи пад на старото лице, каде што понекогаш може би е потребно едноставно да се подкрене лицето, да се помогне да се врати или во состојбата во која претходно било. Понатаму било какви други повреди, може би предизвикани од изгореници, други итни состојби. Се значи во зависност од она што може да се случи во самиот дом и што би можело да представува опасност, но и тоа така што е поврзано с бебите на лицата. Дали на вашите корисници ќе им биде обезбедени транспорт до болница евентуално ако има потреба? Да, значи тимот ќе прави процена во кои ситуации нели е тоа нужно да се направи. Така што секако дека транспорт е вклучен во услугата. А услугата е бесплатна или се предвидува некаков надомест за тоа? Во фазата на пилотирање, за овие 60 корисници, услугата ќе биде бесплатна. Понатаму ќе се креираат одветни пакети, како и во другите европски земји, кои ќе бидат представени на граѓаните, за кои соодветно навремено ќе информирам. А во моментов имате ли некакви законски пречки за спроведување на оваа услуга или имате отворени врати? Така, секако дека е предизвикнели овој модел што се прави веќе во Австрија, во Швейцарија, во Германија, или да директно да се пренесе во нашата земја, меѓутоа затоа Црвениот крст е во постојана комуникација и со Министерството за здравство и со други консултира и правни служби во овој момент за да ги да го адаптира овој сервис на начин на кој е возможен во нашата земја. Така, ова прашање го поставив за да го поврзам и со последното прашање за денеска. Услугата Итно копче беше најавувана уште од 2020 година. Зошто дури сега се најавува нејзиниот почеток? Секако дека постоја одредени процедури кои мора да бидат запазени, како од типот обезбедување на уреди, понатаму оно што и вие, нели само што го спомнавте, се работи за одредени законски регулативи кои мора да бидат соодветно направени, за да понатаму не се соочиме со одредена пречка на терен. Така што Црвениот крст во изминат период напорно работеше на тоа да внимава на овие нешта кои секако вклучуваат и договори со столицата и одредена административна процедура, понатаму претходеа голем број на тренинзи, студиски посети со земјите кои ова го поддржуваат, значи освен Австријската агенција за развој, Австријскиот Црвен крст, Швајцарскиот Црвен крст учествуваат во создавањето на овој сервис тука, така што беше една долга процедура во која требаше да бидат обезбедени соодветни размени на искуства и обуки за тимовите кои ова ќе го работат. Ивона, ви благодарам за ова вклучување во утрински брифинг. Секако ние и понатаму ќе следиме вашата работа и ќе информираме за се она што е важно и интересно како информација за нашите граѓани. Ти благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас што оваа важна тема ја приближитме до граѓаните. Доколку било кој од гледачите има потреба да добие повеќе информации, би сакал да се информира на оваа тема, слободно нека ни се јави на нашиот број 07035 2246 во Црвениот крст на град Скопје, каде што ќе дадаме повеќе информации. Во овој момент во пилот фазата ни се вклучени лица кои се веќе постоечки корисници, но ние редовно си водиме дата база за потребата на оваа услуга, така да доколку некој од кој одговара нели во овие критериуми, кој лица на 65 години живее само, има потреба од вакво нешто, може да не контактира за ние понатаму, нели ќе видиме како ќе се одвива самиот проект, но може би не во пилот фазата, но понатаму секако би може да информираме за проектот. Така, ете, со оваа информација го заокружуваме овој денешен разговор, тука се одјавуваме.